се изгубил во шумата. Во нашата шума, ни далечна, ни блиска, дојде магливиот ноември, а со него и студот. Дрвјата останаа без своите лисја, а ветрот завиваше низ голите и суви гранки. Во нашата шума беше тивко веќе некое време. Повеќето животни се сокрија во своите топли легла, а некои веќе беа во длабок зимски сон. Да, така е. Во шумата завиваат волците. Мамо, завиваше малиот волк Вили, кој се беше изгубил. Но за среќа не беше сосема сам. Со него беше малата лисица Лина. Немој да плачеш, ќе го најдеме патот кон дома. Погледни, се уште не се стемнало, го тешеше Лина. Ама јас ја сакам мојата мамичка. Во право беше кога таа ни рече да не одиме далеко во шумата за да не се изгубиме. Липајки зборуваше Вили. Ах, па како волк си ти? Јас мислев дека волците се храбри, се чудеше Лина. Храбри се, да, и јас така мислам, ама сега сме изгубени, си молеше Вили. Ти си волк, рече со лутина во гласот Лина. Со носот може да намерисаш нешто што е многу далеко. Ајде да тргнеме по овој пат. Јас со мојата голема опашка ќе го расчистувам лисјето, а ти душкај и завивај. Може би ќе не слушне некој, може ќе намерисаш некоја трага, може ќе сретнеме некој познат што ќе ни помогне. Имаш право, Лина, се обидуваше да се смири и да биде храбар Вили, како и сите други волци. Наместо да плачам, треба силно да завивам за да ме слушнат и тие што се далеко. Може би и мама и тато ќе ме слушнат. Ние волците умееме да слушаме многу подобро од другите животни. Ете гледаш, само немој многу силно да завиваш за да не ги разбудиш животните што се во зимски сон, се пошегува Лина. Вили овој пат почна да завива како вистински волк. Неговиот силен глас одегна длабоко во шумата. Одеднаш слушнаа како нешто шушка над нив. Еј, што правите вие овде? Се слушна длабок глас, кој доаѓаше од голите гранки на дрвјата. Вили и Лина се исплашија. Се гушнаа тресејки се како есенско лисје на ветрот, а на дрвото над нив стоеше бувот Оли. Неговите очи светеа како рефлектори. Зошто сте отишле толку длабоко во шумата, малечки? Вашите родители насекаде ве бараат, ги искара бувот. Ама чичко Оли, ние се бркавме низ шумата и бевме многу брзи во трчањето и ете залутавме, се изгубивме, се обидуваше да објасни Вили. Така ли е, Лина? Да, чичко Оли, те молиме да ни помогнеш, го молеше Лина. Среќа што ве најдов пред да се стемни. Ајде, следете ме, рече бувот Оли и замавта со големите крилја. Полната месечина го осветлуваше патот низ шумата, а Вили и Лина внимателно го следеа мудриот був до најголемиот шумски даб. Таму беа собрани сите животни од шумата и родителите на Вили и Лина беа тука. Еве ги, викна зајакот Зози. Знаев дека Оли ќе ги најде, мудруваше верверичката Вера. Наеднаш сите собрани животни почнаа да джагорат. Сите се радуваа што се вратија живи и здрави двајцата малечки палавковци. А најсреќни беа нивните родители. Малата лисица и малиот волк веднаш се затрчаа во нивните преградки. Извинете, виновни сме. Ова нема повеќе да се повтори, ветуваа и двајцата, додека бувот Оли задоволно се смешкаше од гранките на стариот даб. Чичко Оли, ти благодариме од срце. Да не беше ти, кој знае што ќе правевме сега во темната и страшна шума, се заблагодаруваше Вили. Се уште сте малечки, затоа треба да бидете повнимателни, одговори мудриот був, зборувајќи бавно, но гласно. И кога ќе пораснете, вашиот слух ќе се изостри и најмалиот шум ќе допира до вашите уши. Тогаш ќе ја слушате и шумата како ви шепоти и ви го покажува патот по кој треба да се движите. Но тогаш бидете во близина на вашите родители. Договорени? Праша Оли и намигна со едното око. Договорени, викнаа во еден глас Лина и Вили. Тој ден Вили и Лина сватија. Нивното другарство по оваа авантура стана уште посилно. Но и дека најстудените ноќи во шумата може да ги создадат најтоплите спомени со вистинските пријатели.